Tregjet dhe marketet të sot ishin përplotë me njerëz që blenin në produktet e nevojshme për të përgatitur darkën e fundvitit. Aroma e mishit të pjekur dhe sarmas tradicionale po përhapet thuajse nga çdo shtëpi. Mirëpo qytetarët të thonë se rruga deri te tryeza e shtruar po kalon përmes çmimeve të kripura. Posaçërisht për pensionistët, kjo natë është sa festive aq edhe sfiduese ekonomikisht. A цените се скъпи. И в маркетите, и на пазаро, къде пишува всекъде акции, а уствари акциите се знаеш како. Че ги качиме прво цените, па че ги спуштиме и акция. Това не е поевтинување. Значи стварно е скапо. За мали пензии е скапо. От пензията моя, па сега ќе ви кажа, моята пензия отиде за сметки. Што остана од маш ми, ќе трошиме. И не може да кажам ништо, затоа што сум сам. Не сум се подготвил, али па ќе има нешто. Што, например? Например, со внучињата, со децата, како да се изразам сега, стварно солен ги се. За мојата пензија што ја имам. Disa qytetarë vlerësojnë se për festat e fundvitit nuk duhet të kursehet asgjë, pavarësisht kostos, por për te shifrave, viti I ri mbetet simbol I bashkimit familjar. Për të moshuarit që jetojnë vetëm, tryeza më e mirë është ajo që shtrohet te djemtë e nipërit, ku menyja nuk diskutohet. За вечер вас спремахте трапеза? Што? Да, еве, пазариме. Што пазарахте? Па моментално овошје, другото е све испазарено, се пече и така. 300 денара, а пред тоа негде околу 3000. Цените какви се? Цените, па као секој ден исто, ја не знам дека е нешто покачено. Као секој ден, така исто и денеска. За овие празници, за Нова година и за Боџич не сме ништо да недостасува, па понатака ќе видиме. Имате гости вечер? Не, со синовите ќе бидам, јас сум сам дома. И кај синовите ќе одам. Најважно се знае сарми, месо, салати, едно друго и така. А цените какви се овие денови? Приметувате нешто покачување или? Што да ви кажам, луѓето мислат тоти покачени се цените. Арнома гледам ја одат да купат пиперки у јануар месец. Нормално тие ќе бидат скапи и други работи. Pavarësisht nëse tryeza është plot ose modeste, qytetarët të thonë se dëshira për të festuar mbetet e njëjtë. Ata urojnë që viti 2026 të sjellë çmime më të përballueshme dhe tryeza më të pasura për të gjithë.